OK, начинаем отца се представам първо. Яс. Значи, а на английски се слайдойте, затоа што много ме бендис во фонто, а на кирилица немаше. А не ќе да го пишам сега на солатиница, на македонски глупости. А, значи, кој сум јас? Таа е слика од мене. Да, имам работено од 2000-та. А, си се фалам со ростеро на игри на кој што сум работел. Фатив малци од Destiny, едно, да речеме, 9 месеци. А, и до ден денес сум многу импресиониран дека стварно успеа. Тоа што се збораше то време, мислам сите ние се препотвавме на состаноци и мислам само е тестамент на колку јаки луѓе работат таму што успеа сето тоа. Не знам дали на пример пратевте лаунчо на The Division. Беше многу, беше хаос. Значи а Destiny кога лаунчова, тоа беше путер. Значи тоа е валалда му е, веќе ќе кажам. Браво. А, значи сега, јас не сум многу, добро, сум геймер, ама не сум да речеме онаков екшен геймер, јас појке сум стори тип на геймер, наместо да се тепам, да речеме, со во мултиплеер, појке уживам во добар синглплеер, така, во приказната. А, и, значи, и не само во игри, значи, читам многу, гледам многу филмови, книги, но многу сум заинтересиран за каква е приказната во нешто. И сега пред дојме понатаму, да почнеме да збораме за игри, сам да ви пуштам нешто, ајде да го изгледаме заедно. Се гледа го? Само ќе си речите што се ове глупости. Значи, ова е Оджачар и Пекар се тепат. А, значи, ова е еден филм од времето кога филмската индустрија беше нешто што само, не знам, некои деца ја работат. И на некој му паднало на памет дека ќе биде интересно да клам, не знам, Пекар и Оджачар да се потепат, може ќе биде интересно за гледање. И тоа се вика, имаше едни направи кои што се вика мутоскоп, а, беше прикажано на слика. Значи тоа буквално има сликички, како една огромна, како едно огромно тркало со дупка, и застанаш и го вртиш тркалото и гледаш Оджачар и човек што, да речи, и Пекар кај што се тепат. Значи тоа беше скромна, the humble beginnings на филмската индустрија. И кога што гледате, никој не се помачи, не знам, филмот прикажан во мутоскоп да биде некако со добро изградени карактери, со длавока приказна, со сите тие работи. А, и слично како на гейминг индустријата, да речеме сега. А, сигурен сум, и тогаш на времето кој излезе, кој излегоја храбри луѓе да што сакаа вакви филмчина да прат, кој што ја разбира, го разбира потенцијалот на оваа технологија, сигурно имаше некој батиња, да речеме, на кој што му беше испод час да застанат да вртат на тоа, да гледат, не знам, Пекари кај што се тепат. Мислам, сигурен сум дека доста носој беа подигнати на во книжни, ова е The Feuerbach Book Club, не можете да прочитате. Значи, ова е еден клуб за читачи од 1900 година во Германија. Значи, сигурен сум дека сите овие луѓе застанаа и викаа, ау, тоа е забава за деца, за простаци и за нижа класа. Така? Значи, поентата ми е да повлечам паралела помеѓу кај беа филмовите на својот почеток, кај се филмовите сега и кај е видеогейм индустријата сега и да направам на парабола до кај може да одиме понатаму. За наша среќа и за среќа на светот, филмската, значи тие рани пионери на филмската индустрија не се обесхрабрија од таквите надмени коментари и си тераја понатаму, се развиваше филмската индустрија, се праја поарни филмови, за ние денес да можеме сите овие најубави филмови да си ги гледам. Така. Значи сега не може никој да рече дека филмската индустрија е некако инфантилна за деца или некако не може да третира сериозни теми. Еве го,
мутоскоп моментот на гейминг индустријата. Значи овде негде не може да видите. Мислам, ова масата е многу стратешки поставена. Да, мислам, буквално една третина од екрана не се гледа. Пише до 1970 година. Значи ова е мутоскоп моментот на гейминг индустријата. Кога прв пат се појави нешто, шо навести дека, еј, знаеш, може евентуално некако инаку да се, инаков тип на забава да се направи. И, значи, тоа се случи во 1970-та, ова играта Pong, и во 1980-та, и во 1990-та, и во 2015-та. Значи, сега некој, ако покушавате некако да фатите некој патерн овде, значи, гледаме дека гейминг индустријата, наместо да си го има мутоскоп моментот, да речиме на почетокот, и да продолжи понатаму, да си се развива, да си се развива, гейминг индустријата е посебна и затоа што си има мутоскоп момент секоја година. Значи, е последниот Candy Crush, така. И сас, не кем да кажам дека, значи, не е толку црно како што го прикажувам јас, да речиме. Значи, има и примери на игри кои што покушават некако да турнат работата понапред. И јас како најдобар пример да речеме го зедов The Last of Us. Значи тоа е имаме фан. Посебно и Мастерот е феноменално, ти гледам двете безиграно комбинато и добро, поентата е дека ова е arguably значи, е најмногу репрезентативно на state of the art, моментално што го има во индустријата на видеоигри. Не знам, сега излезе Uncharted 4, ама неаме видено, да речиме, како се игра тоа. И еве сега да видиме малце, за тие што не играле. What are you doing? I won't let you take her. Don't come any closer. I mean it. Значи ова е филмче. Добро, во овој момент карактер го контролираме. Гледаме дека е доста, речеме, се очекува нешто од играчот да направи. Значи ова е чисто филм. Не знам дали се гледа. Предпоставам си да имат игра. Значи ова е, се контролира во овој момент, значи не е само филм. Интересната работа е дека секој пат кој ќе треба да се направи емоционална врска со карактерите, играва се враќа на механизмите воспоставени од филмската индустрија. Значи контрола на камера, контрола на, да речеме, facial animation. Е, например, овде. Значи ова е многу тешко да се изведи во дури има контрола играч. You can't save her. Значи, зошто сакав да го видиме ова? Значи, тука во овај сегмент има испреплетено секвенци кај што играчот треба да го контролира карактерот и секвенци кај што контролата се одзема од играчот и му се прикажува мало филмче, каде што тој треба да разбери дека карактерот е уплашен, дека не знам многу си ја сака, да речиме, ели, да. Значи, за сите тие работи кои ќе треба играта да прикажи нешто кое што сите ние сме научени да го гледаме во филмоите, што пресега моментално гейминг индустријата. Значи, застана и ни прикажува едно мало филмче. И сега, ако направиме паралела помеѓу почетоците на филмската индустрија и кај е моментално гейминг индустријата, тоа е исто како, например, во времето на неми филмој,
ако некој за, ако беше нешто тешко да се објасни и не можеше чисто визуелно да се прикажи, ако некој застанал и напишал малце текст за да опиши што фактички се случува. И реално тоа го праеше филмската индустрија. Значи едно време имаше филмови кај што ќе погледаш малце луѓе кај што одат леводесно, едно време ќе се појави едно лакво и ќе речи, значи овие се работи кои што тешко визуелно се прикажуваат, да речеме како ќе прикажеш ти визуелно дека некоја му останала верна на некој. Значи мораш тоа да го напишеш. И сега во гейминг индустријата тука сме негде ние. Значи ние сакаме да одиме во таа емоционална територија, ама не знаеме како да го правиме тоа во нашиот медиум и сега позајмуваме од медиумите што со тешка работа и trial and error си утврдиле како да си го направат во нивниот медиум. И си земаме, се разбира, од филмската индустрија. Зато што има таму многу таленти готови. Лайтинг, драма, сите работи. А има и други некои игри, кои што се малце поразлични, тие пробуват во механиката некако да стават, како да кажем, емоционален набив. И најдобар пример за тоа, јас што го имам видено, стално сакам да користам овој пример, пошто е лесен за демонстрација, има и други примери. Значи, ова е Gears of War. Кога ќе трча карактерот во Gears of War, се дешава промена на аголот на камерата. Напред ќе го видиме сега тука тоа. Еве тука. И значи само промената на аголот и на field of view на камерата се добива некоја брзина, некако, значи иако вие не трчате седејки со контролеро на кауч, значи сепак добивате некое чувство на еј, се случува нешто, да речеме, со голем адреналин, без да треба некој да ви напиши еј, овој се умори, дури трчаше или па не знам, некако да ви долови со мало, како се вика, филмче. Значи, не е толку лоша работата кога јас сас, што сакав да ја прикажам со Кенди Краш на почеток. Значи, има луѓе кои што на различни фронтови се како да кажем, ја опипуваат границата докај што сме стигнати и пробуваат некако да турнат. Има и друг тип на речиво на истражување. Значи овие се истражувања во што покушаваат да видат докај може ние како медиум, значи игрите како медиум, докај може да ги користиме предностите на нашиот медиум за да направиме нови интересни приказни. На пример, ова е една многу интересна инди игра, ако нема некоја игра, нека игра, каде што експериментот е со приказната. Сега си имам и клипче од ова, да ви пуштам, или... Ајде, ви пуштам. Може малце глас? Штанко! Глас! Stanley worked for a company in a big building where he was employee number 427. Employee number 427's job was simple. He sat at his desk in room 427 and he pushed buttons on the keyboard. Orders came to him through a monitor at the desk, telling him what buttons to push, how long to push them, and in what order. And then one day, something very peculiar happened. Something that would forever change Stanley. Something he would never quite forget. He had been at his desk for nearly an hour when he realized that not one single order had arrived on the monitor for him to follow. No one had showed up to give him instructions, call a meeting, or even say hi. Never in all his years at the company had this happened, this complete isolation. Something was very clearly wrong. Shocked, frozen solid, Stanley found himself unable to move for the longest time. But as he came to his wits and regained his senses, he got up from his desk and stepped out of his office. Значи од тука почнува се контролира карактер. И сега мислам дека има уште малце сецнато. All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. When Stanley came to a set of two open doors, he entered the door on his left. И значи се играчот треба да одбере дали ќе слушне, дали ќе послуша нараторот или не. И се This was not the correct way to the meeting room, and Stanley knew it perfectly well. Perhaps he wanted to stop by the employee lounge first, just to admire it.
Ah, yes, truly a room worth admiring. It had really been worth the detour after all, just to spend a few moments here in this immaculate, beautifully constructed room. Stanley simply stood here, drinking it all in. At this point, Stanley's obsession with this room bordered on creepy and reflected poorly on his overall personality. It but at last he'd had enough of the amazing room and took the first open door on his left to get back to business. Значи му се дава шанса на играчот да се врати назад кај што треба и се разбира, значи нема да го направи тој играчот. Stanley was so bad at following directions, it's incredible he wasn't fired years ago. Да, значи Шо е примерот во игра? Значи играта е, нараторот кажува што треба да направиш и сега ти дава избор играта, дали ти тоа ќе го направиш или ќе направиш нешто друго. Значи мери играта, нивото на бутовништво на играчот. И са ова експеримент во начин на раскажување на приказна. Значи ова е начин на раскажување на приказна кој што не е можен да се изведе, например, на медиум како филм. И ова представува на друг начин проширување на видиците на самиот медиум. Бидејќи уникатната работа е во медиумот за игри е фактот дека кај нас конзументот може да направи избор. Значи не е пасивен, како да кажам, не е пасивен конзумент на материјалот, туку може некако да влијае на материјалот. А досега на сите овие други медиуми, книги, филмови, стрипови, гледачот, конзументот е пасивен. Со Стенли Парабол, ова е интересен експеримент, ама значи не представува ова начин на кој што може да се ова е на пример како да кажам, ова е играње со нарацијата. Значи не е систем на кој што можат други игри вакви да се направат. Значи ова игра работи во овој случај со ова ситуација и само вака. Во секој случај е позитивен напредок во истражувањето на тоа како ние да направиме приказни за игри, ама не представува напредок, да речам, како кој што ќе ни го покаже патот, туку повеќе како некој експеримент кој што сите ќе не натера заеднички да размислуваме во игра. Колку имам избор, колку мојот избор има консеквенци и колку мојот избор е слободен. Значи, колку можам да одбирам јас работи кои што, да речем, играта не ги направила за мене. И во Стенли Парабел тоа е, да речем, главната поента. Значи, колку и вие да мислите дека јас ќе одберам, не знам, нема да одберам тоа што ми вели играта, фактички одбирате нешто друго што ви вели играта, затоа што цел контент што ви е вас представен на избирање, некој морал да го изработи. Во секоја ситуација вие кој што ќе се најдете, некој морал таа ситуација да изработи. И тоа е чекор на прав пат, ама да речеме не ни помага многу да разбериме каа е целта на патот. И сам да кажам само дека овој начин на размислување не е нов, не е уникатен. Филмската индустрија стигна до истото место, а Арноман нив медиумо му е ограничен. Значи, ако сте ги гледали овие филмовите, например, Edge of Tomorrow или Groundhog's Day, или например, има еден се вика Source Code со Джейк Джиленхол, кај што е во ВОЗ, има 10 минути на ВОЗ и треба да спречи нешто и цело време е заглавен во тие 10 минути. Значи, и филмската индустрија се фасцинира од концептот, мислам, добро, и филозофија се фасцинира тоа концептот на тоа колку јас имам избор во мојот живот. Например, не знам дали можам сега да фрлам ова и да си одам и да остам без везе, разбираш. Мислам, тоа е стар филозофски муавет. Филмската индустрија стигна до тому, ама за жал толку му е нив кутивчето. Значи, сега за понадвор ќе мора да пробат нешто со нас, да речеме новата фактички The New Kid on the Block што се видеоигрите. И за не е толку лесно да се напише приказна во која што протагонистот ќе има избор.
Значи не можеме само да земеме едно сценарио кое што пиши прво ке се случи ова, пола, значи линарно сценарио и да речеме сега ке застанеме и ке пишеме ќе го направиме ова некако нелинарно. Значи ке мора прво и основно да се смисли нов начин на пишување на приказни. Значи не можеме да земеме нешто здраво за готово. Сега, ние како студио и јас лично имаме доста размислувано на оваа тема и јас кога сакам тоа да го објаснам како би изгледало пишењето на приказна за таква некоја ситуација, е стално да користам аналогијата на земјотрес. Значи, ако замислите дека има земјотрес во една зграда, главните, тие се викат story beats, значи главните milestones на приказната се исти за сите луѓе во зградата. Значи земјотресот тогаш почнува, тогаш достигнува на максимална сила, тука завршва, не знам, тој човек тогаш паѓа и значи тие главните параметри на приказната се поставени, ама сега ако се загледате за во искуствата на секој поединечен човек во таа зградата. Значи таму има некој што бил сведок на некој храбар чин. Има некој што бил сведок на кукавичлок, има некој што спасил, има некој што го наместил да умри. Значи ако ги гледате поединечните искуства на луѓето внатре во таа приказна, значи секое поединечно искуство е различно. Кога ќе се размислува како да се напиши таква приказна, наместо да се тргне од карактерите во приказната и да се прашуваме прашања како на пример добро, сега кај ќе почни мите и после кај ќе оди мите. Наместо така да размислуваме, ќе треба да поставиме приказната во така по-глобални такви главни настани и после во тие главни настани, во зависност од ситуацијата на поединечните карактери, така да се плети заплетот на приказната, а не да мора да го водиме ние карактерот. Ќе имам и пример за тоа малце потабр. Значи, не е вака како што пишиме сега приказни. Прво беше таму, па таму, па таму, па таму. Туку, значи, да пишуваме приказни на ваков начин. Кај што, да речеме, ова не е во простор прикажано, туку ова е во просторот на приказната. Да речеме, секое преигрување на играта да биде минување низ различен пат од овие, како се вика, нодој. Значи, приказната да биде напишана на некој, во една форма на граф, наместо, но една форма на така поврзана листа, да биде еден граф, каде што изборите на играчот ќе биде тоа што ќе го одредува патот кој што играчот ќе го помини низ графот. Тоа, значи, е, зелените се, да речеме, еден пат низ графот, пример. Значи, ова ја прикажува целата приказна, сите работи што можат да му се случат на карактерите. И друга работа што треба да се пази е да не се одбират, како се вика, херои, да не се одбират негативци, позитивци, туку сите карактери да бидат еднакви протагонисти. Реално, сите карактери ќе треба да имат собствен, како се вика тоа, собствен борец во тимот што ја пишува приказната. Не, собствен борец како во пример, значи треба да има писател што е задолжен овој карактер да си ги оствари неговите цели, да си ја фати љубовниот интерес. Love interest, да не знам, да успее да се спаси од убиецо. Значи, треба да има некој фактички сценарист кој што се бори за правата на секој поединечен карактер. За да немаме карактер кој што е, еј, за овој главниот да преживе и сега нека претрча некој да го тепат, за главниот да помини. Сликите се така кажани, затоа што овие филмови, например, ако ги имате гледано, ова е The Thing, а тоа е Alien единицата. Значи, тие филмови супер се за ваква работа, пошто имат, да речеме, лимитиран број на карактери, тие се поставени во ситуација во која што логички не можат да излезат. И сега, што ќе се случи во ситуацијата, зависи само од поединечните избори на секој поединечен карактер.
Е, првото нешто што ќе увиди, кога јас вака ќе го објаснам дека е, да, треба се пишат сите различни работи од секој, од секоја гледна точка на, на секој карактер, се добива утисак дека комплексноста станува експоненцијална, експоненцијално поголема со секој карактер и тоа е точно. Значи, на било кој човек, тоа ги, како да кажам, ги надминува лимитите на, на когнитивната мојк на било кој еден човек. Значи, имаме во, наш, во нашите истражувања за оваа работа, најдовме на една студија, која шо вели дека максималниот број на, на податоци кои што еден човек може да ги земи во предвид кога прави некој избор, е, што мислите, колку е? Да речеме, колку парчи на, на информации максимално може вашиот кортекс да, да држи за, до, додека правите некој избор? 10. Некој друг? Е, са една, јави ја. Тоа не кажеш дали да земиш црвен сладолет од ванила или зелено од боровница. 7. Значи, одговорот е 7. И много, на многу интересен начин го има, има доедено до ова откритие, затоа што му представуваат, не знам, 4 коли, од кои шо едната е очигледно најдобар избор. И сега за секоја кола му дават 4 свойства. И сега застанват и 2/3 од луѓето и одбират очигледно најдобрата кола. Е, сега му дават 12 параметри по кои шо ги судат сите ове колите, и тогаш проценто на луѓе што одбират очигледно најдобрата кола паѓа на под случајно, значи паѓа на под 4 коли, тоа е под 25%. Значи, кога се надминува таа магична граница, застануваме и годиме. И сега интересна работа со тој експеримент е, кога го модификуваа експериментот, му ги презентираја, да речеме, 12 параметри за колата, и наместо одма да ги прашат, ајде сега одбери некоја, ги пуштија и му рекоја, реши крстозборка, погледај малце еден цртан. Значи, фактички му дозволија време на, не на, на префронталниот кортекс, туку на овој рептилијанскиот мозок што ни е поназад, што е, што е, да речеме, одговорен појке за емоционални работи, за инстинкто за бегање, инстинкто за, за преживување. Кога му остави, ај тоа е многу посилен, многу помојкен процесор, ама е многу поспор. И кога му дадоа така малце пауза, каде што префронталниот кортекс имаше време да му пушти назад за процесирање и да добие резултат, пак се кре... и после на крај само ги викат и му викат, еј, знаеш што ние колите? Кога те бенди са ве најмногу, и луѓето се некако, ова ме бенди са најмногу. И тога се крева до 60% процентот на луѓе кои што ја одбират очигледно подобрата кола. Цела огромна дигресија беше, ама... Мислам, битно е за да се разбериме дека не е работата дека дизајнеро не чини, не убо ги организира дизајнерите, не е, не е работа дека продуцентот не си ја заврши работа, па зато сега сите игри на кои што сум работел јас во живото почнале, на дизајново почнале како, але супер ке види нелинарна, вака ке може, онака ке може, и на крајов, кој ќе запнат продуцентите, абе чека, уше толку имаме, уше олку, и пуп, колапсират сите во една линеарна игра или со малце, да речиме, лево-десно. И сега се постава прашањето, може ова да се направи уопште? Е, па не може човек да го направи, може да го направи, значи може да се направи. Ова е, да речиме, нашиот пример. Ова ни е, и вака може да приметите дека немаме енджин како Unreal, затоа што нашиот тулсет е за нигде. Мислам, никој ништо не може од ова да види. Треба... Али вака некако изгледам. Кој е тој што може да, да се справи со оваа комбинаториална експлозија? Значи, единственото нешто е компјутерот. Бидејќи компјутерот е, значи, не е многу паметен, ама е супер, значи, кој ќе оседниш и ќе вречиш ова прај го, ќе го прај и нема иш да се пожели. Супер е дека, значи, можат добро со комбинаториална комплексност да се справат и ги има доста на секаден. Значи, што е тоа што направивме ние? Значи, имаме ние прототип имплементација, значи, не е тоа нешто што, да речиме, е спремно за да се дистрибуира до некој друг. Примерно затоа што тулчејнот ни е, значи, ни треба програмер за да го работи. Значи, имаме ние сите информации од
од сите карактери, сите евенти, сите објекти, сите можни ситуации, ние ги претвораме во парчиња податок. Значи ги претвораме во една структура која што ја ставаме во еден поврзан граф. И еднаш која ќе го имаме тој графот, кој што е како едно клопче, да речеме, од кој што никој не може никаква смисла да направи, значи можеме да го пуштиме компјутерот да бара логички недоследности внатре во врските. И тој бара ситуации, например, кај што за една ситуација, например, за да се случи нешто, треба овој карактер да биде и во ова соба, и во ова соба. И тие лесно се флагират таквите, како се вика, ситуации. Ако е врската, ако можам јас директно да ја видам, тогаш и јас како човек можам да ја видам, ама ако е неколку, пре пет врски поназад е воспоставена, како се вика, зависноста, тогаш тешко може човек да ја види, ама компјутерот некако ги анализира. И са, значи, се развива приказната не во секвенца, туку по opportunity. Значи, не размислуваш како да ги донесиш овие двајцата, да речеме, до машината, туку си викаш, еј, ако се овие до ова машина и овие работи си имат случајно, тогаш нека се случи нешто друго. И са, тоа е информација која што, да речеме, представува нов нод во графот. И кога ќе оставиме ние тој нов нод во графот, тоа е шансата на компјутерот да ги проанализира врските на нодот и да речи, аха, значи, не може тоа, како што пише, не можете да прочитате, пише HAL 9000. I'm sorry, Dave, I'm afraid I can't do that. Значи, зато што, не знам, првата и петтиот услов, ти се во директен конфликт. И, значи, компјутерот, единствена работа на компјутерот е да одржава логичка конзистенција на графот во секој еден момент, за кој ќе додаеме нов, да ни речи ова смеш да го додадеш или не смеш да го додадеш. Значи, тоа е нешто што, да речеме, ние го имаме имплементирано како дел од нашата технологија. Црн екран. Значи, си ги неам белешки, тама не врска. Мислам дека знам што е. Ова што сакам да кажам е дека писателите, writers, за филм и за телевизија, веќе работат на ваков начин. Значи, мислам дека ова е и тоа. Значи, ова што го гледате тука е собата на писатели на серијата Breaking Bad. Значи, преку, не знам, 3, 4, 6 месеци, луѓето состанчат секој ден, дискутират за мотивите на секој карактер, кога ќе донесат некој друг карактер, дискутират како тој да се вметни во приказната. И, например, има овде ситуации кај што еден писател вика, еј, ти му си шампион на, не знам, Game of Thrones, сите го гледате. Ти му си шампион на Тирион Ланистер. Значи, Тирион Ланистер, да, ќе ади кјотек овде и овде ќе испадни, значи, ептем за нигде човек, ама барем, шо знам, нека фати нека женска, например, или ба нека испадни дека тој ствари ова го мислил за нешто друго. Значи, веќе вака работат писателите. Значи, има на Game of Thrones има 33 писатели кои шо ги работат епизодите, и сите тие имат собствени сторилајнови кои шо некако се исповрзват меѓу себе, и сега тие на крајот мора сите да се договорат, да напрат, не знам, 10, 20, 50 компромиси и да речат ова ќе биде едната сторилайн, ние што ќе му прикажиме финално на епизодата. Е па сега ова системот што ние го правиме, некако сака да седни на средина и да речи, еј, ти имаш ваква идеја, е па напиши ја, ти имаш ваква друга идеја, внеси ја во тој графот и... Значи, му даваме шанса на како се вика, целата таа работа да не биде како се вика, отфрлена со компромис, туку да постои во играта, и ако некој се интересира, а шо ако ова и ова се случеше, шансите се 90% дека некој писател во некоја writer's room го постави истото прашање и не потрошиле тие, не знам, сад, два муаве, тоа да го развијат понатаму. Само му треба начин тоа некако да го запишат. И тоа е играта што ја работиме ние, и зато, да речеме, толку време ни треба, затоа што требаше сите овие работи со помош на painful trial and error да пробаме да направиме proof of concept. Значи, имавме ние еден proof of concept што траеше 7 минути, кој што изгледаше за нигде,
ама го представуваше ова што го збораме. И ние мислевме дека да речеме, издавачите ќе бидат многу, ќе речат, еј, супер, не сте се занимавале со работи што знаеме како се прат, например, не знам, нормал мапи, бамп мапи, карактери, анимации, туку сте се занимавале со тешкото, што не знаеме дали се прави. Арно, никој паблишер не рече така, сите рекоа, ова вака ќе изгледа, и се ние моравме да речеме, не знам, пола од пич митинго да кажуваме дека, не, значи ние ова нема вака да изгледа, ќе изгледа, како сакате ќе изгледа, значи, еве, најдете вие некој кој сакате, нека го направи, било ќе, мислам, ќе, тоа е решен проблем фактички. Испадна дека тоа е една работа која што е многу важна. Значи, телефонот ми звонеше 20 пати, човече, во ова еден сат. Таа сега ќе ви пуштам малце од играта. Значи, сега, првата работа што треба да видите е дека немаме никаков помош за играчо. Значи имаме некои вакви работи што, да речеме, кога ќе ги видиш, представува што помислува играчот кога ќе го види тоа нешто. И сега долу има диалог од карактерот. Значи, нашиот план е да имаме диалог, мислам, нашата желба е да имаме био диалог. Да. Значи, другата работа е дека немаме, значи, немаме ние компјутери во бродот кои што се декорација. Значи, се што се гледа во бродот има некоја информација, значи можеш некако да интерактуваш со него, има некоја информација која што ќе ти ја кажи и која што некако ти поможва во одлуката што треба да направиш. Например, како ова emergency, значи тоа ти вика дека, не знам, нава му треба да одиш, нешто тука е битно. Како? Значи нема хинтој во смисла на оди ваму. Значи, хинтоите се малце подскриени и идејата е дека ќе ви треба поќе пати да ва преиграте. Имаме еден човек што се вика Алберто де Белио. Мислам, тоа беше за фрканција шоста, не? Мислам, интерфејсот е баш како што имате видено од тие игрите, значи одбираш диалог. Е, се интересната работа е, мислам, многу тешко е да се пише диалог од едната страна, па се тоа има три одговори, па на секој од трите одговори има три одговори. И тоа да речеме така го плетиме малце со мака. Ова е сега како Дебелио. Си внатре во Reanimation Chamber. Значи, на почетокот од играта одбираш кој сакаш да бидеш од двајцата и во зависност од кој избор ќе го одбериш. Например, не знам сега дали заприметивте, првиот човек се чуди, не знам, зарем не беше тој едниот крајот чембер празен, а овој другиот карактер нешто знае за тој крајот чембер. И целата работа е, значи, и кога зборуваат карактерите, ние се обидуваме да не му збораме на играчот, туку да си збора карактерот сам на себе и играчот така некако сам да си донеси некои заклучоци врз основа на тоа што го ведат карактерите. Како? Значи, игра, значи, ако не знам како да опишам играта. Значи, е survival во тој смисол што ако не направиш тоа што, да речеме, треба да се направи, ќе умрат и двајцата. Идејата е дека првиот пат кога ќе играш играта, ти немаш појма нити кој е овој, нити кај се наоѓа, нити што, значи немаме никаков уводен, и тоа е, на пример, тоа е голем страф беше од нашите потенцијални партнери. Значи, вика, тие сега никој нема да сака да проба нешто да направи во играта. Ама сега, нашата кладба е дека ако ве ставиме играчи, например, во една ситуација, кај шо доволно може да повервате дека можам нешто да направам, контролирајќи го овој карактер, дека ќе ви биде интересно малце да почепните и по компјутерите и ваму и таму. Значи, ние правиме некои глупости, како, например,
не знам, системот за вентилација, системот за контрола на грејењето во бродот е комплетно имплементиран и да речеме комплетно се контролираат компјутерите во компјутерот. И са во зависност, не знам, да речеме, во зависност од како ќе го исконтролираш, може да ти остани повеќе воздух или помалце воздух. Значи, може да заврши играта во 5-та минута или во 20-та минута. Значи, гледате многу анимации. Значи, и менувањето на облеката има геймплей ефект. Тоа е, да речеме, малце сагав да ги прикажам луѓето од тимот. Имам една мала канцеларија во ефтиниот дел на Битола и таму си работим. Значи, се надеваме дека нема да бидеме единствениот тим. Сега се отвори малце, полно луѓе има тука, доста луѓе работат на игри, тоа е супер во Македонија. Ние пробваме тоа некако да го охрабриме исто. Се надеваме дека нема да бидеме единствениот тим. И затоа имаме една иницијатива во Битола, кај што имаме од дечки што работеле на Game Jam и што направиле некој концепт за игра, можат да си ја доработат играта. Имаме и тука некој од Game Jam, ај подстанете малце, може? Ај станете, станете! Значи тие се од едни од тима што работат таму. Се надеваме дека ќе имаме друг некој настан, кај што ќе можеме да ви представиме игрите. Супер се! И тоа. Any questions? Таму назад. Викај само ќе се разбериме да не мачиме Данијел. Работи? Да, добро. Вред кажавте за приказните и за се останато, но мене ме интересира за карактерите. Како ќе натераме играчот да се поврзе со карактер кој не го игра никогаш? Само седи до него. Епа, ви тоа е многу перцептивно. Да речеме, тоа е прашање, едно од раните прашања што ни ги поставија нас. Оти добра приказна, еднакво на добро остварен карактер. И сега, значи, и многу не пукнеа, значи некаков увод нека има, нека знаат луѓето кој се овие. Например, не знам, овој карактеров е, например, овој црнецот инженер. Значи, играчот појма нема дека е инженер на почеток, значи, играчот појма нема кај да го носи. И нашиот одговор на тоа е дека, ние мислиме дека ќе биде интересно тоа да се открие. Значи, пошто, значи, било што да чепни овој карактер, тој нешто, некаква додатна информација на играчот ќе му дај. И кој ќе се земи додатната компонента дека времето немилосрдно течи. Значи, ти дури покушаваш нешто да откриеш, времето поминало. Сакаме некако... Значи, звездата на играта не е карактерот, туку е целата приказна. Значи, во оваа цела приказна нешто... Значи, замислете како да имате, не знам, еден мал временски интервал од некој универзум со некој двајца луѓе, за кој што да, од почеток ништо не знаете, ама можете да го враќате времето од почеток колку сакате пати. И сега друга интересна работа е дека, например, првиот пат која ќе изиграте, шансите се дека ништо нема да погодите. Така, значи, ќе добиете некоја информација, ама карактерите нема да завршат на најдобрата можна ситуација. И сега, прашањето е кога втор пат ќе застанете да играте или кога ќе ја вратите назад времето и кога ќе покушате нешто друго да направите, значи, вие знаете што ќе се случи на понатаму во иднината, ама карактерот не знае, затоа што за него се вратило назад времето. И, например, ние мислиме дека е интересна механиката кога ти третиот пат стартуваш и знаеш дека, не знам, за 5 минути, не знам, нешто ќе експлодира. И сега имаш 5 минути ти некако на овој човек да му кажиш, да го однесиш до некој компјутер, да го натераш нешто да исчепка за тој да го разбери тоа и од кој ќе го разбери тоа да може некако да го искористи. Значи, ние тоа го гледаме како некој вид на, значи, информацијата кај нас. Значи, информацијата кој си ти, шо си, шо прави овој компјутер, зошто си овде, е фактички како ресурс во нашата игра. Како да речеме, како во Warcraft шо собираш дрва, така, или не знам, или диаманти, овде собираш информации. И, како? Чувате ли концептот на Dark Souls, Demon Souls, или како тие за така?
Е, така. Значи, така. Така, така. Значи ние сакаме интересното да биде истражувањето. Значи и сматраме дека ако ние му даеме многу бекстори, објаснување шо, како на играчот, тогаш ќе му одземиме дел од играта. И сега вие ќе кажете дали ние тоа ќе го направиме на некој успешен начин или ќе биде фрустрирачки. Значи, еве шо е моето лично размислување. Јас мислам дека најважно е играчот да сака да се наоѓа во местото. Значи, треба да сака да му биде интересна ситуацијата. Не мора многу да знае за ситуацијата, ама ако е та доволно плаузибилна, да речеме, нема некој, да речеме, доверлива е, мислам, поверлива е. Можеш да верваш дека некој би се нашол во ваква ситуација, ќе му даиш неколку минути за да видиш што ќе се онаква. И реално, значи нашиот надеж е дека во тие неколку минути ќе успееме да загатниме доволно работи за играчот да сака да проба уште еднаш и уште еднаш. На пример, колку сака? Епа добро, значи таквата ситуација би било вака. Ја игра некој таков играта. Апсолутно, апсолутно. Ја гледа некој таков... Така, така. Значи, еве да речеме некој човек што еднаш ја игра играта, застанува, игра, ги прави најочигледните грешки и му завор... Значи, реално, сега како што е направено сценариото, до седма минута се стигнува, ако не знаеш шо преш. Окей? И сега, значи, не е многу, да речеме, нема тој да потроши 2 сати прајки и сега, да му речеме, нејај се ти ове 2 сати од почеток. Значи, јас одвај чекам да има некој што ќе ги изигра тие 7 минути и ќе оди, не знам, на Steam да напиши лут ревју и ќе речи најглупата игра на светот, за 7 минути ми се појави нешто и мотепа. Мислам, што мислат овие луѓето? И се надевам дека ќе има некој друг да му речи, еј, ама пробава вака. И мислам дека, значи, ние не можеме да ги истренираме луѓето да размислуваат различно. Значи, секој, ако му дадеш пушка в рака, ќе очекува луѓе да тепа. И сега ти да го ретренираш и да му речиш, не устварива пушка да пука цвекиња и треба не знам што да преш, значи, многу тешко ние ќе го истренираме играчот. Единствено, ние, значи, нашата надеж е дека... Ма не, нема проблем. Значи, ние можеме... Ама ние можеме еден сад туторијал да речиме, стани, оди овде. А, гледаш, ова го чакти са. Ама, значи, јас мислам... Значи, јас мислам лично дека тоа ќе биде контрапродуктивно и ќе го изгубиме времето во кое што можеме ние играчот да го повлечиме во свето на ситуацијата, гњавејќи го со тоа... А и гледате, например, ние немаме HUD. Немаме, да речиме, немаме ништо на екранот, освен она што го мисли играчот. Значи, покушаваме да му дајме само таа информација која што, да речиме, во овај момент во ситуацијата би било битно. И, еве, ке се сложам аз дека е, онакво, гембл е целата работа, ама, јави го, ќе си пробаме. Имам прашање, значи, дали мислите дека е добра идеја како Beyond Two Souls или Heavy Rain, така што, како еден карактер, му се менја приказната со секоја опција што ќе одбере, нели, самиот играч, дали мислите дека тоа како подобрување во приказните во игрите или некако пак на некој начин затворена е концепт? На некој начин апсолутно, значи, тоа мислам дека таму треба да дадат игрите. Значи, тие игрите, значи, и Beyond Two Souls, и сите од како се викаше, Quantic Dream, да. Од сите од Quantic Dream, тие истото тоа негде го истражуваат, ама тие се оптоварени со багажо на филмската индустрија, production values во смисла на камера, и тоа ги спречава да ја гранат приказната онако колку што би можела да биде граната. Например, кај нас немаме ние никаков катсин, да, поградо изгледа играта, ама са не е тоа поентата, еве, са Quantic Dream, тие супер нека напрат. Сега ние ќе направи нешто поградо, например, во нашата игра, дури ако седиш, да речиме, и не преш ништо, има последици во играта. Значи немаме ние
или како во Биошок, например. Биошок е пример за дискретен избор. Значи, ти стигнуваш до првата Литл Систер и те прашва играта со големи букви. Ќе отепаш и ќе спасиш. И тој се огромен избор. Значи, за ти, или па не знам, на Обливион имаше, играш две минути и застана пред те и те прашва. Под која звезда си роден? И са ти дал пет звезди. И по еден текст. И са ти дека нешто ќе, некој информ decision ќе направиш тука, шанси да се нула. И, например, тоа ново, например, мене ми издервира во Биошок, дека тој ти представува морален избор без да ти дај морален контекст. Ме разбираш? И сега ние некако пробваме контексто малце да го исплетиме под ризикот дека на некој ќе му биде досадно. Ме разбираш? И дека во моментот, оти ти, например, првите пати нема да ти биде јасно дека некоја безазлена, наречи ми си одлучил, прво додиш в кујна си напреш кафе. Не разбираш дека тоа та безазлена одлука фактички има последици. Ти го губиш времето кое што треба некако друго да го искористиш. Значи, твојот карактер не е уште свесен дека то време и те како ти е потребно. Не разбираш? Едно прашање. Например, започнувате играта, ги играте тие 7 минути, се враќате назад, продолжувате и стигнате до 15 минута, па до пола саат, саат. И после тој саат, вие кој ќе го изиграте, едно 5 пати, ти, ако умреш, дали да се направи како некој чекпоинт, да не се врати скрос на почеток? А, не кажав тоа, извини. Значи, во принцип, можеш играта било кога да ја паузираш и да ја вратиш кога сакаш на назад. Една секунда, две, три, пет, десет, кога сакаш. До местото кога што мислиш дека си направил грешка и оттаму се он продолжи да играш. Значи, не мораш од почеток да стартуваш играта. Значи, тоа е една работа што ние брзо ја увидевме дека... Значи, сега супер е првиот пат кој ти излегваш ти од крајот чембер, осеја тоа има и партикл ефекти во новиот билд, мислам, убо е направено. Колку сака нека убо направено, третиот пат кој ќе треба да го чекаш, ќе речиш, човече, досадно. И нема нешто повеќе што ме нервира мене лично од чекпоинт пред катсин, разбираш? И сега го гледаш истото, та истото, разбираш? Значи, една од првите работи што одлучивме да направиме е тој систем на... Значи, нема начин да снимиш играта. Играта, цел твој плейтру се снима без ти сакал или некел. Разбираш? За инджинот ме интересира, значи, од ваше искуство, значи, да се почнува со свој инджин, мислам, од нула или да се користат некои од овие комерцијални? Да се користат некои од комерцијални. Така. Значи, ја ти ви кажам шо беше... Шо беше она шо ме пресече мене за одлучам? Пошто јас, да речеме, работев и во Крајтек и, да речеме, голем дел од CryEngine, да речеме, бев инструментален во изведбата. Значи, не беше нешто што требаше да го учам аз. Проблемот со тие енджини е дека тие се супер за изведување на работи кои што тие ги предвиделе дека ќе ги работиш. Ако сакаш да направиш нешто за кое што тие не направиле некоја, како да кажам, native имплементација, тоа што секогаш ќе биде тешко за имплементирање. Не знам, јас, например, на времето CryEngine имаше навмеш за движење на AI карактерите. Значи, тогаш никој немаше навмеш, значи тогаш се клаваа waypointи, во Unreal беше, се клаваа waypointи. На вториот проект, кај шо, од која заминав од Крајтек, на вториот проект користе Unreal Engine и сега си застанав и си реков, еј, брат, ти си направам навмеш и тука, пошто нема, сега застанам waypointи да места. И испадна дека огромни компликации имаше да се имплементира, значи толку проста работа која што не зависи од никакви други, да речиме, субсистеми во Unreal. Значи, мене буквално ми требаше само полигонална супа, се вика тоа, полигонал суп од колизијата, и си терав, аз имав алгоритми што ги кранчат. Не бре, човече, мислам, дават некои изцепани, речи го, лоши триаголници дават, пошто тие, да речиме, тогаш полигоналната супа ја градеја, имаш еден систем, мислам дека и сега во Unreal го има, со брашој кај што местиш, фактички тие брашоите кои ќе ги местиш, фактички го правиш BSP-то на репрезентацијата на нивото што се користи во енджинот. И сега во BSP-то е таков тип на податочна структура, што ако ти, например, овде сакаш да ставиш уште еден дзид, тоа фактички ги сече сите дзидови до почетокот на нивото натаму. И сега непредвидливо е
пресеците што ќе се добијат негде кај што не гледа се непредвидливи и таму да речеме добиват тие например, работи што мене од перспективно гледна точка на AI ми беа многу тешки да се справам, на пример дегенерисани триаголници, не знам точки колапсирани во едно, а од рендеринг да речеме аспект бапни обратна картица, нешто, некој пиксел ќе излезе или нема да излезе. И, например, не знам, доста муавет правевме тогаш со... Значи, дечките во Epic се супер сакат многу да поможат. И правевме по форуми доста муавет за тоа уште на времето. И ми префрлаја луѓето што ме познават, ми вика, бе, ти кај, дојш се караш, бе, го ти му пишев, аз, зашто вака сте го направиле нешто оно? Ама, мислам, тоа беше едно непријатно искуство за мене. И сега, кога ќе замислиш дека ние имавме доста субсистеми кои што сакавме да ги имплементираме на одреден начин, поготово и ова снимањето, враќањето и сите тие работи, тогаш беше природниот, да речиме, природната одлука беше да одиме со наш енджин. И плативме за тоа во смисла на квалитет, визуелниот квалитет и... Мислам, види, кога ќе разговара со паблишер, мислиш дека ќе разговара со некој што се разбира нешто, ама тие 90% се маркетинг типови кои што сакат да му сакаш да ги излажиш. Значи него интересира дека ти си сработил нешто, тој сака да му исплетиш сон. Вака ќе биди брат. И нема врска, после кој ќе нема да го исполни соно, че ето по 3 години ќе бериме гајле за тогаш. Значи некако јас многу програмерски пристапив кон целата работа. Ама кога ојдов таму да пичувам и да демонстрирам, се најдов face to face со маркетинг типој. И тоа е уште по-лошо дека тоа е работното место со најмалку континуитет. Значи, ќе одиш на еден сајм, ќе се запознаеш со сите decision makers моментално во паблишерите, 6 месеци има подкасно има друг сајм, одиш, скроз други луѓе се, ој, заминали негде, ки знае каде, разбираш. Значи, и... јас дури дојдов до ситуација кај што реков, еј, слушај, ќе платам некој ова работа да ја работи. Значи да ги брка кој е тој сега што го ставиле. Пошто реално јас имам за програмирање, немам време да се расправам со таа работа. Тоа е буквално full time job, business development се вика. И... Ја имам тоа прашање. Ај. Ви се ти ви се работа за компјутер. Мене ме интересира како е транзицијата од компјутер на конзол. Значи, како... Програм, во програмерски смисло мислите? Сега, да речеме, пошто конзолите ги стигнаа компјутерите, значи компјутерите стигнаа плато и конзолите имаат сега време да ги достигнат. Значи сега пуќе нема голема разлика, пошто најновите конзоли, најновите компјутери горе, долу, тука се. Али на времето, например, имаше голема разлика, аз како PC програмер од Far Cry, заминав да програмирам 50 Cent на PlayStation и мислам, доставев жртва да не одиме долу. Еве да заврши. Кажи ми слободно ако терам ко се. Не се закашта. А, добро. Не. Да си. Не беше. Слободно кажи ми ако одам премногу. Значи бев жртва на многу, да речам, шиканирање и зафрканција, затоа што јас научен на PC, ти треба нешто ново, new. Да, и значи све ти како PC програмер си го програмираш како имам бесконечно. Имам бесконечен стор. От ти не знам, ќе ти дај виртуелната меморија. Не. После многу зафрканција и да речеме и критика, ќе се научиш и ти. Да речеме мене им беше многу чудно кога ми кажа, еј, знаеш колку? Значи нашата листа на ентитети на пример за ниво во 50 Cent е 200 ентитети и та листата е овде. И кој ќе треба да имаш 200 првио, нема да имаш. И, значи, другата битна разлика е дека конзолните игри поминуваат процес на сертификација и таквите теоретски лимити што ги поставуваме во кодот, значи има доволно време да се испроверат и да се види дека ниедно ниво не го прекорачува ова и сега ова, ако го прицниш на диск, на сите PlayStation-и ќе работи. И тие имат, например, некои метрики што се ептем арбитрарни. Например, тие рачунат
man hours between crashes. Има една метрика што ја рачунат. Значи тие рачунат колку работи играта помеѓу два креша. И например, на Vivendi Universal, што беше издавачот на 50 Cent, метриката му беше 50 man hours between crashes, ако постигне играта, тоа значи дека може да се принта на диск. И тоа не значеше дека 50 сати работи играта без да крашува, тука ако имаш 50 тестери и за еден сат крашува играта, то се 50 man hours between crashes. И значи, и да ви кажам, тоа што не пофалија исто во Vivendi Universal, пошто кога давме на сертификација 50 Cent, играта беше, имаше 350 man hours between crashes и тие рекоа дека едно од најдобрите игри во тоа смисла што издала Vivendi Universal. А ако размислиш, Vivendi Universal има стаф од 300 тестери, да речеме. Разбираш? Што само да кажам, и тоа не беше некаква кизна, каква метрика, ама тоа е тоа. Се надевам дека одговорив на сите прашања. Мислам дека толку сме.